Четворица говорници на трибината насловена вистинското лице на родот, цели два часа дебатираа зошто ни треба да се донесе законот за родова еднаквост. Епископот Јаков смета дека намерите на, како што ги нарече родовите идеолози, не се чесни и наивни, и затоа треба да се спречи носењето на овој закон. Во суштина, во позадина за целата ова идеологија, ова пропаганда, ова тоталитаристичко движење кое што го покорува светот, гледам само едно лице. Лицето на исконскиот непријател на човештвото, кој што го мрази човекот од било кој друг, заради тоа што е создаден по образ и по подобие Божјо. И ова идеологија, ова родова идеологија токму тоа го прави, сака да го искасапи, да го осакати и да направи карикатура од тој, токму од тој Божји лик вграден во човекот со создавањето. Имаме извонредни соговорници ова вечер и мислам дека и ова трибина ќе биде малку за да ја разобличиме оваа агенда, да ги разобличиме злобните намери на родовите идеолози и на центрите на моќ кои што повеќе од очигледно ни подготвуваат современ тоталитаристички логор во кој што сакаат не да го затворат не само нашиот народ, не само македонското општество, туку сиот свет. Поранешната пратеничка Лилјана Поповска специјално дојде во Струмица да сподели искуство од нејзиниот тридеценески активизам за правата на жените. Таа вели дека целосно се манипулира со терминологијата и дека терминот род што сега е застапен не се перципира исто во минатото. За неа, ова е обид за закон и ќе биде на најголема штета на жените и на мажите. Имам сериозни забелешки за овој нов предложен закон, затоа што тој го укинува постојниот закон за еднакви можности на жените и мажите, кој што е со европски директиви усогласен. И на тој начин се укинува единствениот закон кој што беше посветен и е посветен на правата на жените и на нивната борба. И на ваков начин во новиот предложен текст се воведуваат и други категории. Тој не е точно дека се однесува само за правата на жените, туку таму се наизменично се кажуваат те жените, те сите други родови, а без да се каже и колку тоа, на колку тоа родови се мисли и на кои родови се мисли. Доктор Петар Марков пак се задржа на медицинските импликации од примањето на хормонски терапии или хирушки интервенции, на кои во светот се изложуваат малолетни деца и порача дека законот не смее да ги опфаќа малолетниците, бидејќи последиците не само што се сериозни и штетни по здравјето, туку тие се и неетички од медицински аспект. Не се работи за закон кој што штити нечии права, туку дека се работи за закон кој злоупотребува одредена категорија, одредена социјална група која што на чие што судбина сака да протурка закон кој што ќе воведе можност за апсолутистичко владеење на државата и на некој начин ќе воведе некој ќе постави так ќе врати некои идеолошки норми кои што се одамна веќе заборавени и исфрлени од најдемократските држави во светот и не се познати за слободарските народи. Ова е петта трибина во организација на Елеуса фондација.